Почитувани граѓани, почитувани новинари, така наречените промени во извршниот комитет на ВМРО ДПМН не се ништо друго, освен еден очаен обид на Христијан Мицкоски да ја спаси својата фотелја по Белиот дворец. Во тоа му помага и неговиот ментор, избеганиот и осуден криминалец во Будимпешта Никола Груевски. Меѓу така наречените освежувања во извршниот комитет на ВМРО ДПМН е и Вело Марковски. Марковски ќе остане запаметен по непостојаните ставови во однос на коронавирусот и тоа што често пати јавно ги подкопуваше мерките и решенијата на Комисијата за заразни болести. Во јавни излагања Марковски повикуваше да се заразат што повеќе луѓе со коронавирусот, зборуваше дека вирусот не е опасен и дека студенти по медицина низ светот намерно се заразувале со COVID-19. Еднаш велеше дека тешко ќе постигнеме колективен имунитет, а само по неколку недели зборуваше дека брзо ќе сме стигнеле до колективен имунитет. Со своето однесување, со подкопување на мерките и решенијата, Марковски внесуваше паника и вознемиреност во јавноста. Почитувани, во ВМРО ДПМН нема никакви промени. Раководството на партијата, предводено од Христијан Мицковски, е полно со деструктивни кадри, со поранешни докажани послушници на Груевски. Опозицијската партија не е мрдната ниту милиметар од режимската матрица. Со ваква кадровска понуда, ВМРО ДПМН уште долго ќе остане опозиција. Граѓаните не сакаат нечесни, неискрени и деструктивни кадри и тоа го покажа и на изборите на 15 јули.